Овие двајца студенти исто така беа дел од циклус на обуки кои што беа поврзани со истражување. Тие исто така како што и работеа волонтерите, тие работеа со ментор, магистар кој што е многу добро ги познава процесите на истражување. Менторот го следеше нивниот процес, им даваше насоки како побаво да го направат микроистражувањето. Јас верувам дека ова микроистражување понатаму ќе користи не само на Рома Верзита за понатамошните активности, туку и на останатите, за да видиме какви политики поврзани со образованието треба да се спроведуваат. Двајцата студенти можат самите да се представат, тие заедно со магистар Мануела Демир, која што беше нивниот ментор, работеа на ова микроистражување изминатите 2 до 3 месеци. Повелете. Добар ден на сите, јас сум Лебишка Селовска, студент на Блаже Конески на катедрата за англиски јазик и книжевност. Здрави од мене, јас сум Кенан Тајр, студент на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство, апсолвент, значи завршувам оваа година и тука сме за нашето микроистражување. Во следните неколку минути ќе ве запознаеме со нашето микроистражување, со мотивите, анализата, начинот на кој ги обработивме овие податоци, заклучокот и препораките. Насловот на нашето микроистражување е ставови и мотиви на матурантите роми за непродолжување и продолжување на своето образование. Секако автори на ова акциско микроистражување се Кенан Тајр, јас Лебишка Селовска и ментор магистар Мануела Демир. Во последните години забележано е дека бројот на студенти роми е зголеме во однос на претходните генерации во високообразовните установи во Република Македонија. Секако овој тренд е поврзан со финансиската поддршка од Министерството за образование и наука и меѓународните донатори, но како секој тренд, така и овој тренд може во иднина да биде ограничен или прекинат. Така да наша примарна цел на ова микроистражување беше да откриеме некој друг тип на фактори што би влијале за продолжување на образованието кај младите роми, тоа како примерна цел и како секундарна цел да им дадеме препораки на овие институции и актери кои работат на тема на образование за млади роми по некоја покомплетна слика со поконкретни активности за десвување, за да се зголеми овој тренд на млади роми во високообразовните установи во Република Македонија. Во фокус на ова акциско истражување секако ни е одлуката за продолжување или непродолжување на образование на младите роми, фактори кои имаат придонес во таа одлука, причини за непродолжување на образованието на младите роми, идентификација на идните потреби на овие млади роми, како да и мотивите и идните потреби на ромите. Во однос на методологијата користевме квантитативна методологија, тоа се состои од анкетен прашалник. Вкупен број на роми која пополни ова анкета беше 85 од вкупна популација 95. Во однос на родова застапеност 49 женски и 36 машки. Скоро сите прашања беа од затворен тип, имаше прашања за демографски податоци, прашања за училишен успех, прашања за образование на родителите и образование, различни мотиви кои придонесуваат за нивното продолжување на образование, како стипендија и друг тип на поддршка. Како што напоменав, сите прашања беа од затворен тип, освен прашањата за причини за непродолжување на образованието и прашања за каков друг тип на поддршка би била потребна на идните студенти. Квалитативната методологија представува фокус групите. Имавме фокус групи од Тетово, Берово, Прилеп и Скопје со вкупен број на 24 матуранти. Во фокус групите имаше отворен тип на прашања. Воведните прашања беа за моменталното образование на младите роми, па подоцна продолживме со прашања за нивни идни планови во однос на продолжување, непродолжување на нивното образование, тип на поддршка потребна, со кои тешкоти се соочувале и слично. За обработка на оваа анализа и на сите овие податоци користевме статистички софтвер SPSS. Сега мојот колега може да продолжи со анализата заклучоците околу ова истражување. Ти благодарам, Ливишка. Основното коренско прашање кое беше поставено е дали планирате да го продолжите своето образование со запишување на факултет.
63% од испитаниците планираат да се запишат на дипломски студии, ова не радува. 15% од испитаниците немаат наведено и не знаат се уште дали ќе се запишат. Се надеваме веќе се одлучија, бидејќи вчера беше првиот академски ден. И 22% имаат донесена одлука за непродолжување на своето образование. Мотивите ќе ги представим преку оваа процентуална табела која можете да ја видите и како што можете да видите имаме многу интересни факти. Имено вработувањето, стекнувањето на вештините, стекнувањето на знаењата и кариерата во иднина водат со мотивацијата од над 80%. Меѓутоа, изненадувачки што стипендијата е на предпоследно место со 50% сигурност на одговорот целосно ме мотивира и скоро уште толку 50% делумна мотивација. Заминувањето во странство исто така е едно од најодговорените прашања во делот на делумно ме мотивира, во тој дел на мотивацијата со 50,70%. Од сите овие графикони што беа споредени помеѓу машките и женските како пол, стипендијата, стекнувањето на знаење вештини, како и можноста за идното вработување имаат поголема мотивирачка улога кај матурантките роми, отколку кај матурантите роми. Училишниот просек директно се реплицира на тоа дали ќе се запишат тие на факултет или не. Имено тука може да видиме на графиконот дека се представени студенти кои имаат доволен 2 просек, многу добар 4 просек, нели добар 3 просек и 5 одличен просек. Кој што можеме да видиме, во зависност од просекот така и расте заинтересираноста на запишување на факултет. Повеќето од нашите испитаници се со многу добар просек, па затоа тука зелената боја на да, одлучувам да се запишам на факултет е најголема. Интересен е фактот што и кај учениците со одличен и многу добар просек има такви сепак кои што нема да го продолжат своето образование. Стипендијата беше уште еден интересен факт. Тука имаме одговори дека 40% од матурантите аплицирале на некои од програмите за стипендирање за високо образование, меѓутоа 60% од нив не знаеле ни немале информација за тоа како да аплицираат за стипендија на факултет. Меѓутоа се уште од овие 60% има многу голем број кои и покрај немање стипендија ќе го продолжат своето образование. Трите изјави кои ги издвоивме од фокус групите се следните. Изјава 1. Да се запишам ми требаат пари. Ќе пробам да работам, да заработам пари за факултет, но без средства не би се запишал. Би барал работа. Втора изјава. Да, планирам да се запишам и да не добијам стипендија. Знам дека ќе биде потешко, но ќе пробам. Овие две изјави ја посочуваат мотивацијата. Меѓутоа третата ќе се обезбеди стипендија. И дали ќе пушта стипендија? Исто така ни ветија за февруари, но се уште не се пуштени. Може би јас имам финанси, но некој кој ќе се излаже со стипендија и на крај ништо. Се сам се обезбедуваш. Ова изјава која иницира на тоа дека исплатата на стипендиите не оди во најдобар ред. Следен мотив е вработеност на родителите. Од табелата прикажана можеме да видиме дека скоро во половина од тие што сакаат да се запишат на факултет, едниот барем родител во семејството е вработен. Но многу интересен податок е тоа што тие што нема да се запишат, сепак повеќе од 50%, односно 60% и повеќе, имаат барем еден вработен во семејството или па двајцата се родители вработени. Од тука може да се заглуши, но не може статистички да се покаже дека вработеноста на родителите и финансиите сепак немаат голема влијание врз мотивот на самиот студент да го продолжи своето образование. Тие се свесни за образованието. Причини за непродолжување на образованието, ова беше еден од тие отворени прашања и како топ 5 одговори ги добивме следните. Ниски семејни приходи на број 1, под број 2 желбата за вработување, по 3 заминувањето во странство, по 4 слабиот училиштен просек и под 5 немањето лична желба за продолжување на образованието. Типови на поддршка која ги побара студентите, односно идните студенти, матурантите, кога ги анкетиравме. Покрај финансовата поддршка која вклучува сместување, патни трошоци, специфична опрема за факултет,
тука морам да нагласам дека, например, оваа специфична опрема која не ја покрива стипендијата е, например, на архитектонски факултети треба да купат посебни моливи, бои, блокови, големи што ги влечат со себе. Ова баш и не е пресметано добро во таа финансиска поддршка. Исто така, покрај ова, нешто што го имаат, им е потребно и менторството, туторството, позајмувањето на книги и одредени работилници за закнување на нивните капацитети, или странски јазик, компјутери, лични вештини, презентацијски, мотивација за учење, ефикасно учење и така натаму. Од тука извлековме уште две многу важни изјави, кои во целост го заокружуваат овој слайд за типови поддршка. Првата е менторство, работилници, сместување, патни трошоци, финансиски, опрема за мојот факултет, ми треба специфична опрема. А втората изјава е: земаат менторите пари, но не помагаат. Сите 4 години само со потписки поминав. Ова е одговорено од повеќе лица и ова е сериозна дупка во однос на менторите и нивната организација во текот на нивното земање на стипендија, но во средните, додека учат во средно образование. Значи ова се е на квалитетот на менторите. Како за крај на ова микроистражување, секако имаме препораки. Препораките кон институциите се зголемување на можностите за финансирање на студенти роми од државниот буџет преку Министерството за образование покрај програмите од меѓународните донатори, промена на универзитетските програми преку зголемување на можноста за стекнување вештини кои ќе го олесна пристапот до вработување, препораки за намалување на аспирациите за одлив на мозоци или намалување на иселување на млади роми од Македонија, таргетиран пристап до матурантите со послаб училишен успех со цел нивно мотивирање за упис на одредени факултети кои би дале основа за градење на кариера. Секако тука се и препораките за невладините организации што работат на тема образование, поголемо промовирање на различни извори на обезбедување стипендија, континуирана работа со матуранти од почеток на 4-та година на тема професионална ориентација и кариерно планирање, поголем фокус во обезбедување програми за поддршка на студенти од нематеријална природа, како што се туторството, менторството, специфични курсеви и за одредени професии и слично, и таргетиран пристап и различни алатки на работа со представниците од двата пола, поради очигледна разлика меѓу машките и женските во однос на мотивите и кариерното планирање. Единствено што можам после сите овие работи што ги споменавме јас и мојата колешка да кажеме, дека во наредните дена ќе биде објавено целото микроистражување на порталот на Roma Verzitas, romaverzitas.org.mk, и тука можете да ги погледнете сите детали, да не контактирате за прашања тимот на автори, кои ќе ги имате. Така што ви благодариме на вниманието.